пазарните и финансиските инспектори со полни раце работа. Угостителски објекти работела на диво, без регистрирана фирма. Некои после 22 часот се јадело и пиело и во затворениот дел од објектите, а на масата немало двајца или четворица од исто семејство, туку седела по голема група луѓе. Ова го покажале над 4000 контроли во последните 7 дена, и тоа само во најкризните подрачја со коронавирусот: Скопје, Тетово, Куманово и Штип. Во контролите со финансова полиција, каде што финансиската полиција врши легитимирање на лицата, во последниве неколку денови кои што се заеднички контроли, имаме направено, односно, записници со непочитување на протоколите, за кои што се изречени кривични пријави, вкупно 11, кои што нормално во текот на овие денови ќе бидат доставени до обвинителство и до судот. Во истиот период и во истите градови инспекторите затекнале и 24 објекти кои работат на диво, нерегистрирани. Сите добиле прекршочна пријава и рок од 30 дена да се регистрираат, во спротивно ќе бидат затворени. По општини Чаир и Тетово имаме најповеќе кривични пријави доставени. За протоколите по член 205 и 206. Непочитување на протоколи, работење после 22 часот, наместо само побавчите беше, нели, угостителите можеа да работат само на отворен простор, некој и внатре ја извршувале угостителската дејност. Инспекторатот за транспорт пак извршил 174 надзори и констатирал 13 прекршување на протоколите. Мерките за работнички превоз не ги почитувале 3 превозници на работници во Штип, по еден во Кавадарци и Скопје, а 8 превозници работеле без дозвола. Трудовите инспектори пак поднеле 25 пријави, уште толку укажувања за газдите кои не ги почитуваат препораките и не ги ослободиле од работа бремените жени и мајките со деца до 10 години, како и хронично болните. Но признаваат дека бројката е поголем, затоа излегоа со апел до работниците да не се плашат и да ги пријавуваат фирмите. Гарантираат дека нивниот идентитет никој нема да го дознае.